Големата причина за тоа што живеам сама од 18 години е тоа што моите родители не ја поддржаа врската со Бојан, не беа стрикни околу тоа и едноставно не им се допаѓаше начинот на живот кој што сум го одбрала да го терам. А втората, исто така главна причина за мене, многу важна, е тоа што сакав да тргнам по патот на осамостојување, на тоа да си ја добиам слободата, да влезам во светот на возрастните и да бидам одговорна сама за себе. Кога им соопштив на моите за врската, беа доста зачудени, за нив беше доста невообичаено поради тоа што имаат скроз различни мислења тоа што имам јас и новите генерации. Исто така и Скопје како град е доста затворен и на овие табу теми доста негативно реагира, да кажам. Така да истото се случи со нив. Меѓутоа, од друга страна, па сум исто така стрикна што и да тргнав по тој пат на осамостојување и сум среќна поради тоа која што сум сега. И затоа да би се вратила, би го направила токму тоа, истото што го направив, со тоа што единствената разлика би била дека веќе ги научив грешките кои што ги направив, така да нема повторно да ги направам. Па доста формален и не би сакала да звучи како безхрабрување за останатите кои што би сакале да тргнат по тој пат, затоа што сите луѓе различно доживуваат баш оваа животна ситуација, оваа тема. Така да гледам, јас ги разбирам нив, со тоа што не ги оправдувам нивните постапки и начинот на кој што они ја гледаат таа моја ситуација. Меѓутоа, научив да се носам со тоа. Тоа баш како што кажав, е многу така доста формално, веќе не сме блиски на начинот на како што претходно сме биле. Сметам дека после некое време би ги подобрила односите, дефинитивно. Можеби ќе најдам на поголема разбирачка од нивна страна, ќе видат дека сето ова функционира добро за мене, дека јас сум се среќна, така да ако јас сум среќна, нема зашто не да не бидат среќни. Така да се надам дека понатаму во животот ќе бидам подобар однос со нив. Во моментов не сакаат да попуштат. Сега го разбирам тоа е заради нивните стравови проектирани, нивните очекувања дека нешто не би одело како што треба, не би искочило како што треба. За мене тоа функционира, така да јас сум си своја на своето, немам никаков проблем со нив и затоа дури јас веќе пробав да пристапам така како што треба, меѓутоа не најдов на некоја разбирачка. Не, нема некоја позадина околу тоа, едноставно Марија Ајк е мојот професионален идентитет и луѓето полесно ме препознаваат ако сум под името Марија Ајк. Инаку се уште сум си Ивановска како што сум, нема некоја причина. До сега, низ годиниве, баш имам поминато доста ситуации, особено на музички план. Значи разноразни од убави до неубави, до тешки ситуации. Меѓутоа, до сега најголема поддршка ми бил Бојан, за се што се случува, особено на музички план. А тие останати препреки што сум ги имала биле баш со моите родители и тие биле тие кои што не биле покрај мене, баш заради сите овие работи кои сум ги поминувала. И баш се тие главната препрека. Сите останати работи баш на професионален план сме ги поминувале, сме ги надминувале заедно со Бојан и секако со некои останати личности, блиски личности кои и така ми придонеле за поубав живот. Една многу важна работа што ми се случи баш на професионален план беше Евровизијата. Моите родители беа стрикни за тоа, баш бидејќи зборавме на таа тема, значи не поддржува. Меѓутоа, како и претходно што било за се останато, не беа нешто најприсутни баш во тој момент. За жал. Едноставно се впуштив во тоа и си реков, што биде нека биде, јас секако ќе се борам за тоа што е моја, за тоа што сакам да го правам во животот. Секако е така, што кажав, Бојан ми беше голема поддршка во тоа, па и неговото семејство. Така да по тој пат трнлив е патот во секој случај, не е лесен, меѓутоа кога ќе се помине бурата,
доаѓа сонцето и е веќе многу полесно. Се осеќам по-слободно, се осеќам дека сум се развила како личност, сум се развила на сите можни полиња каде што сум имала потенцијал да се развијам, особено во музиката, на музички план. Видов доста работи што многу ме научија, што ме исчеличија како личност. Така да сум, може ќе звучи лудо, но сум благодарна што го одам овој пат. Па не беше лесно ни него, морам да признам. Сепак и баш и неговата околина не дека нешто многу поминала низ такви ситуации или имала некоја слична ситуација во околина, но сепак он е таков човек, отворен е, многу е отворен, он е уметник, он е секогаш поборник за човекот да си го истара тоа што сака да го прави, да си го изоди патот. Така како што кажав во мојата последна објава, сакам да ги охрабрам сите, не само и оние на моја возраст што влегуваат во светот на возрастните, туку и сите останати кои што се на некоја недоумица и некоја раскрсница во својот живот, дали да тргнат по еден пат или по друг пат, значи секогаш да тргнат по патот кој што мислат дека они би биле најсреќни, по патот кој што они го заслужуваат и да не ги слушаат останатите кои што мислат дека можат да им го скројат нивниот живот, затоа што нема да бидат така среќни, ќе бидат изфрустрирани, ќе шират негатива на сите страни, така да мора да се изоди тој пат, мора да осетат на своја кожа, мора да поминат низ тоа и после тоа ќе бидат многу поведри, посреќни, поинспиративни за нивното проживање и за нивното потомство. Така да им порачувам, им посакувам да го живеат животот во полн здив, затоа што само така би уживале во тоа.